Добро вечер. Добро дојавте во уште една моја емисија, Миленко Јанковски шоу, прва во февруари. Гостин во емисијата е Драган Павловиќ Латес. Латес, добро вечер, добро дошол, ти благодарам. Темите околу избори, новинарство, медиуми, кои ќе се одржат изборите, кои ќе победи изборите, се абсолвирани. Остана за мене и за тебе да разговараме за екологија, не ли така? Уште тоа ни остана. Бидејќи за екологија, на почеток, значи, само на двајца сум дал подарок ова. Ова е чаша, седи си, седи си, да не... Чекай, ипак да станам да ја видам. Охо! Тоа ти е ова, а ова ти е органско сирење. Подарок. Ова ли е тоа од Нечковец? Од Нечковец, бидејќи екологија, тоа е тоа за субвенцији, нели ова што, што сме лапале, кркали и така натаму. Па, бидејќи екологија темата, тоа е еколошки највека здраво произведено, значи да се комплетираме. Ти имаш чаша, кај мене пише Миленко Ленд, Late Night Show, кај тебе пише кравата чини човек. Така е. Ако имаш многу кравати, многу пута човек. Пала е веќе остана. Значи, ние ќе разговараме, пошто не гледачи, ја и Лата за екологија вечера. И ќе опочнам јас со политичкиот момент. И одеднаш се појавија многу еколошки друштва во Тетово. Со цел да се затвори Југохром. Го затворија Југохром, каде што се хранија илјади и нешто македонски фамилии од тој дел, која е така како една енклава, околу заобиколена со, со други етнички групи, и загадувањето си остане исто. Нема Југохром, ама загадувањето на Тетово си, си остане исто. Исполитизирана ли и колку е таа тема? Били, ја пошто сум, пошто ми е економија струка у суштина, новинарство ми е вокација и професија, екологија е економска категорија, економска струка, и може да збореме за неа, бидејќи неизоставно има и политика. Ајде одејам поред како што каже. Ајде. Формирани од еднашка многу еколошки невладени организации. Одеднаш изникнати. Тоа значи посвестени пари. Одеднаш. Тоа значи пари. Аха. Тие еколошки кои ќе затреба ќе ги видиш пред влада на протести против влада. Одеднаш, бидејќи се веќе платени, треба се држат у кондиција. Југохром не може да биде причина за загаденост на Тетово, зашто Југохром е само една од фабриките кои постоеле секогаш, а Тетово не било загадено. Напротив, Тетово имало и други фабрики кои денес не работат. И ако Груевски направи Скопје 2014-та споменици, сада само направи споменици транзиција. Значи денеска имаме Македонија некој... транзиција. Да. Имаме некои 200 и кусур споменици, сите поголеми од 4-5 илјади квадратни метри, кои се споменици од времето на транзицијата. Тоа се објекти кои не работат, ничему и никому не служат, веројатно продадени под рака 3-4 пати за перење пари. Така да еколошкиот проблем е политички проблем кај нас. Ние имаме, Лата, во Скопје ситуација, не знам, ја се обидувам да се сетам некаде, сум прочитал ни свет, сум прочитал многу, да ако е сгазен некој на во Скопје да е одговорен градоначалникот затоа што некој се напил, начукал, надрогирал, вози брзо, нема возачка, да е крив градоначалникот. Условно може да е крив ако пуштите улица без сообраќајна согласност. Така имаше Ристо Пенов во Њанска, беше со години без сообраќајна согласност и било кој да загинеше таму да имаше инвалидитет, повреда, можеше да го тужи градоначалникот на Скопје. Тоа е една од причините, еден од условите, начините да тужите градоначалник. Значи ако градот не е извршил совесно својата обврска, но не гледам каде тоа градот може да изврши обврска, осим на овој начин, совест. Битно е да се плюк. Па сега, кај се фати-фати? Еден ќе го фатиш на болни деца, друг пат ќе го фатиш некој друга категорија на екологија. Па аутошколи. Да, па аутошколи. Па стално, битно е да се плюк. Ама знаеш, кога имаш толку многу плукање, ти атрофира другите жлезди, а ти зајакнува само плювачката жлезда. Значи, може, кога атрофира тоа. Да. Имаше еден добар статус, вика човекот, веќе не ги пуштам овие од аутошколи, им давал на сите предимство. Оти се учат, нели, ти си бил прв пат шофер и така на тоа. Веќе не ги пуштам, вика, толку ме измалтретира пред влада, да морам да чекам тој со колата, да веќе немаат од мене гратис ништо.
автошколите. Значи, контраефект. Ама види, автошколата мора да работи по закон као што ние као телевизија мора да работиме као што пилјаров, као кафанава што не се пуши, а губи. Заради тоа клиенти губи, гости или гостите порано си одат, може запушија и више не може да се. Или не пија толку колку што пиеле со цигара. Икс правот. Или Тинекс не продава алкохол после 7 са. Автошколите констатирале, тие што се занимаваат со автошколи, дека се појавуваат две масовни аномалии. Првата аномалија е плаќа 30 часа, вози 10, 20 остануваат парите, плюс кер на бензина што не го трошиш и пријат. И многу лесно давање возачки дозволи. И сега државата бара тоа да се сними, тоа е минимален трошок. На крајот на краиштата не го плаќа тоа автошколата, го плаќам ја. Како купуваш на услугата, тоа е калкулирано крајната услуга. Битно е да се протестира. Е сега тие не разбира дека протестирајќи на начин кој протестираат во центар, блокираат град и градот цел ги плјука, мрази и нема разбирање за нивните баре. Најпосле, обично автошкола посетуваат млади деца, наши деца, на оваа возраст. Mm-hmm. Секој нас е заинтересиран детето да биде подобро обучено. Да не му да погине. Биде... Па така е, или да убие некој. Се едно, исто е. Да, секако е уништен живот. Значи, ја неам интерес да нема камери. Јам интерес што по безбедно, што по стручно да биде. Латес, да те прашам, која година си роден, ќе кажеш или не? 6. Значи, ти си 3 години помало од мене. Да. Ние го памтиме градов одамна. Јас многу одамна. Значи, некаде веќе 7-8 одделение, 6-7, станавме свесни и за географијата, со точаци, со ова, со она и така натам. Од 72-3, јас интензивно сум патувал кон Белград на фудбалски надпревари, југословенска репрезентација, Црвена звезда и така натаму, плюс татко ми имаше таква работа, да, јас одев со него. Скопје секогаш имал магла. Не е маглата у Скопје вчера, од завчера, од пред 10 години кога победи првпат Никола Груевски. Во еколошките друштва во Скопје, сега да отидеме назад, да излеземе од Тетово, има луѓе кои јас разбирам дека се доселил во Скопје 95-та. Или се родил 82-ра. Тој 90-та година имал 7 години, 8 години имал. Значи, не може да го памти. Така, не може да знае што е, како е. Меѓутоа, упорно се дерат и викаат дека е Скопје загадено, дека е маглата, дека е частичките, не знам што и така натаму. И така натаму, не влегувајќи во суштината на проблемот. Јас сакам вечерва со тебе да влезам во суштината на проблемот. Миленко Недолковски. Од 75-та наваму до... Значи, во југословенско време, тие последни 15 години, барем 10 пати не му летнал авионот од Белград за Скопје, тоа беше оној задњи за Скопје. Да, у 10 и пол. Не ли го вика така, задњи за Скопје, не летнал. У 10 и пол. Или со автобус не возеа, ама тогаш немаше автопат, беше Пут Брат Свединство. Така, едно 8 саата здраво. Или спиевме у Славија, на трг Димитрија Тучевич. Така, да. Уто Славија. У Стариот дол. Заради магла. И тогаш имаше магла. 77, 78, 82. Имаше ли магла тогаш? Имало, види, во еколошките друштва има и стручни луѓе, према која е респект, кои се разбираат и од технички аспект, и од економски аспект, од секако. И, веројатно, тие го знаат одговорот, ама никој нив не ги прашува. Ја не сум чул до сега некој кој работел барем 5-10 години во таа струка, кој ги разбира проблемите и научно, и практично, да каже своја мислење или да му се даде пола сат на телевизија да го аргументира. Проблемот е дека ние на вистина имаме повеќе смог мешан со магла отколку пора. Тоа е факт. Ти се лепи уста, го осекеш во воздух. Но, битно е да се знаат причините. Причините не се политички, не го увезал некој него или па имало порано некој уреди што фрлале магла надвор, па сега ги неа. Јас, овие фирми што ти после ќе ги ставиш, како студент, имам работено у пола преко студентска задруга. Узми джак на леѓе. Па да, татко ми беше магационер, ние сме три сина. И ако сакаш одмор, ако сакаш нешто да си купиш точак и такви ствари, не ти гине и охис, не ти гине и алумина, не ти гине. Конзерва експорт? Таму не, ама овие потешки века од цементара, железара, сум ги работел повеќето, као студентска задруга. И знам колку е тоа загаден. Значи, тоа е процес, пак тоа што сакам да го кажам, ние не чувме ни еден експерт, реален експерт кој работи во тоа. Слушаме само политички активисти кои ги плаќа Сорос, направи му невладина организација, дај му 20.000 евра, сега ќе ти дадам 20.000 евра за магла, за немагла, за било што, ама кој ќе ми затребаш на протести ќе одработиш. Таа е шемата и во Тетово и сегде.
проблеми се измислуваат секако. Набелата само, имаше магла и порано во Скопје, имаше загаденост и порано. Има загаденост. Они у кисела вода прашај ги, тие од цементара на 2 дена на терасата. Ди? 2 сантиметра. Јас сум се родил во Скопје на Црвен Крст, живеел поголем дел од животот, значи во Бирарија, во Црнеч, во кисела вода и потоа во центар. Последните 30-40 години знам дека имало загаденост, имало и од цементара. Но тоа е процес кој е климатски во цел свет. Значи, загаденоста се менува на цел регион, се менува во Грција, се менува во Турција, се менува во Македонија, се менува во Србија. И луѓето, експерти, тоа го знаат. Тоа нема врска со политика. Значи, добро, меѓутоа загаденост, частичките, мора од нешто да настана. Така, од тресење теписи не настана. Настануваат и од имање или немање ветрови. Настануваат така е. Така. Од разни причини. Добро, Скопје ги има изгубено ветровите кои се изградија оние високи укапиште. Така Цова е, го имаат така изгубено. Е, така е. Тоа од Вардар Лахорот така што носеше така се на Кевар од водно, што носеше на Кевардар, тука, па Вардар. Тука е едниот од клучевите кои јас узгледав. Кај Автомотосојуз, така е, тоа е. Тоа е. Знаеш како? Кога Кензо Танге правил урбанистички проект, размислувал човекот таа ружа на ветрови, како се нарекува на македонски роза на ветрови, да тече од Ѓорче од водно и во Правец на Петровец понатаму. Да. Случано, правејќи викендица во Зеленико, јас доев до карти и податоци од војни за простирање на вода и за простирање на таа ружа на ветрови, збориме од ултраексперти. Најзагадено, далеку позагадено од сега, бил Правецот од автокоманда до наплатна рампа Петровец. Тоа е убедливо најзагаден во Македонија од секојаш. Сега не е. Затоа што се свртени ветровите. Второ, кога Кензо Танге го правил, не планирал дека секое приземје има кафечи и продавници, тоа треба да бидат празни простори во градски зид кај што ја живеам. Тоа сега прво не само што нема празен простор, туку во 80-тите и почетокот на 90-тите уништено е Дебар Мало, уништено е центар, уништено е Црниче, уништено е Капиштец. Така да тој природен ресурс на пречистување го нема. Ама тука нема политика. Добро, ама Латас, значи кога ќе излезат тие невладини, те платени, како што кажуваш. Па сигурно не искачат без пари. И кога ќе нападнат дека тука имало загадување, треба да објаснат од што доаѓа загадувањето. Па значи, еве дали тие луѓе не знаат? Дали еве ти следиш на телевизија ротиш? Ја работам, ако не друго мораш да гледаш телевизија, да читаш вестници, така? Да. Дали се сеќаваш на еден настап на сериозен искусен експерт за не, оваа проблематика? Не. Па затоа кој отворив темата меѓу мене. Па, да, кој добил шанса бар 20 да ти кажам, не можев да најдам соговорник. Лата се соговорник за тешка тема, за јака тема, за ова, за да прибереш или медиум едно, друго, трето. Ја тврдам дека и екологија тешка тема. Меѓутоа, реално Латас не може да е соговорник, кој е доволно возрасен да памти што се десило во Скопје. И да има искуство. И значи, да има искуство не, и кој може да изанализира. Да. Значи, во Скопје во овој момент, ако ние рачунаме нешто, има два производни погона. Едниот е цементара и вториот е железара. И друго ја не гледам. И тоа со филтери кои ги немаше порано. И тоа со филтери кои се со милионски суми и Гркот инвестираше и Минчо. 5 милиона е филтер. Така е. Евра. А инаку порано немаше никакви филтери. Немаше. И има ова транзициониот парк на како се вика на споменици на Бранко Црвенковски е овдека напишан. Фасе, фасе, фасе сега 11 октомври на пример ти. Не, еве сега чинам со тебе чинам поред од горе. Купром. Купром е заради бакар од ЦУ. Така е, еден од најпрљави бизнеси во Куп. У Хром. И на селбата се вика Хром. Така е, не се вика на селбата Кокиче. Заради тоа се вика. Се вика Хром. Да. И таа беше уствари фабрика, потоа до ги градија. Купром. Адинг. Исто прљав бизнес, хемија. Лафома. Исто. Пластика. Пластика у центар. Да, у центар, ондека кај што е сега... Кај Треска, кај Веро. Да, кај Веро. Комуна. И алумина која е единствена чист. Чист, па чист меѓутоа треба да сите овие кои се у центар, да, треба да дојат камиони и да излезат камиони. Не, не, да не, алумина не е чиста, она топи алуминиум и так. го формира во профили. Натаму ќе одиме. Треска по у центар нема. Лепаци. Да, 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 да. Значи најголемиот загадувач на центар, у центар е Треска. Годел, Кожара, човече. Цементара, Железара. Охис, МЗ-та, Стаклара, Конзерва Експорт и Цветан Димов. Сапунара, да. Сапунара, Цветан Димов, тоа како миришаше кога се проаѓаше, па, се сеќаваш ли како миришаше? Па, тука сум роден, како не? Тоа миришаше гадно погадно. 200 метра, 300 метра, да. Е сега, кога ги гледаше ти овие, значи оваа ми е емисија со полубоцкање, на боцкање се више, за да може да си правам муабецу.
Лата сме вика, кај ти е рафинерија? Ја нема. Фас 11 октомври ти фали. Кај ти е фас 11 октомври? И вика, кај ти се текстилните фабрики? Мирка Гинова ти е тука, значи тука ти е Црвена звезда и други помали. Кој има со бојари, со... Све има. Нема фабрика, не е потека фабрика. Сега ќе поминам низ таблава, само да го... Во Скопје има 3 циглани на мазут. Значи, мазутари класични. Удрачево, добро, далеко била. Типо, во Топанско поле. И керамидница. Керамидница, се вика керамидница, оти се произведували керамиди. Чисто разнаат луѓето, тоа е Карши Саем. Тоа е Карши Саем. И луѓе кажуват у острово, вика еднаш у живот се ставаат на сушење алишта надвор и никогаш поиш. Тоа би. От тоа има и следно. Две топлификации исто на мазут, мазутари. На сајмиште и на тафталиџе. Сеја се на газ. И тафталиџе. Така? И у тафталиџе, која ќе видеше тоа што изфрла. Значи, мазутари класични. И сега имам, исто сакам да имам уште неколку работа. Да, и имаше ѓубриште Карши Ново Лисиче. Тоа беше ѓубриштето. Да, поише места и аеродром имаше ѓубриште. Па тоа е Карши Ново Лисиче. Карши Ново Лисиче. Нели, кај шо е Мерцедес. Да, така? Да. Значи, и таму имаше ѓубриште. Е сега, натаму, плюс од сето тоа, има следно. Камиони сега, сите се евро, 5 евро, 6, сега не можеш да увезеш више камиони и автобуси. И не возат низ град. А? И не возат низ град. А тогаш имавме ТАМ, ФАП, Икарус, Санос, со мотори Перкинс, со мотори Дајц. Натаму, автомобили, сега се сите со овакво, се речи го со... Тука е единствено место кај што може да се влие еднес политика. И на ниједно од овие други. Кај автомобилите? Да. Ама да, сите се со систем на издувните гасови кои се собираат, нели? Порано имаш, сега во град не вози. Варбург, Запорожец, Трабант, Пезе, Полонез, Пегличка, Москвич, не постати аута. И да сакаш да добро, купиш... Добро, загадувате, пак... Ленко, и овие. Не викам. Меѓутоа, имаш многу на плин, пола од бензинците се веќе на плин, што е чиста енергија, и имат вакви катализатори имаат на издувните гласови. Повеќат. Повеќат. Што значи дека, и да не заборавам последно, значи 65-та, 75-та, па и 80-та, имаше многу грејење на нафта. Да, тоа е точно. Дома, тоа. Се секаш препорот оние. И јас сум се грејала на нафта. Препорот оние, нели, што ги правиа во затвор, и имаше грејење на ќумур. Да, на нафта сме се греле сите некој период у живот. Да. Значи, грејење на ќумур и тука е грејењето на дрва. Сето ова овдека, сем цементара и железара, сега веќе го нема Скопје. Е, како е сега позагадено? Нешто мене друго ми текна. Нешто сум испуштуваш. Види, за овие помладеве, што дома имаат родители кои немаат авторитет, кои не ги слушаат, ти ли ќе ми кажеш... Да, ти ли знаеш, ја знам. Не знаеш ништо. Тие луѓе биле авторитети и требало да бидат и ден денеска, бидејќи беа добри мајстори, добри векаве мајстори, добри инженери. Така. И добри економисти и сите струки, и останаа без работа. И сега, кога ти си дома родител без работа, или едниот работи, другиот не, малце пари за детео, малце пари за школување, никој не те прашува ништо, авторитетот испаѓа на нула, ќе дое копилот, ќе ја земе со кола, таткова кола нема или ја чува само за свадби, погреби, за одмор, и паѓа авторитетот и се растура општество. Затоа сум ја лют на транзицијата. Заради тоа што се растурија фамилиите, се растури оригиналниот, автентичниот семеен живот во Македонија. Е сега, ова е причината зошто родителите дома немаат авторитет. Затворањето на ова. Како? Еве ја ти кажам од она што јас знам. Значи, не е само еколошки проблем. Јас една година како млад завршив машински техничар средно и првата година на работа, кога запишав факултет, морав да работам, беше у ЕМЗ-ата. У МЗ-ата? Да. 5500 работници. Толку има сега целана зона, како се вика, индустријска, кај нас. Железара... 20.000, 7-18.000. За Скопје и околина 12.000. Зборам, плюс рудниците што ги имаше доле кај Кичево. И овие други се сите по 1000 или нагоре. Сите овие што ги гледаш. Значи, ние тука из Цуга вака може да направиме... Не, од 1000 нагоре, зборам. Да. Сите се. Освен Купро беше помала и Лафома. Значи, кај овие сите има тука брат брату... 100.000 арки. 50 до 100. 30.000 вработени, кај овие само. Зборам, има и други помали што се затварани. Така.
Се 30.000 скопски фамилии. Фамилии. Тоа се 120.000 луѓе. Најголем дел проблеми со деца. Зборат само минато време зашто сегашност немаат. И нивните деца сега треба гласат за своите джелати на татковците и мајките, треба гласат за СДСМ. Бидејќи татко ми остана таму у комуна беше магационер, му дадо акции, па ги менја од примарни, од секундарни, од секундарни, да, обични, од необични, алхемия. Ова. У мегу време човекот остари и се разболе пред да умре и остана без акции. Ништо немаш. Дома харти остана, не ги сменил на време и остана без ништо. Тутински комбинат исто ти фали, така. Кај што мајка ми работеше, тутински комбинат малку покасно барем се приватизираше, па преживе и некој денови. Ова е овдека гробишта на Скопје. Ова ти шо го праиш, у суштина е надгробни споменици на скопските фамилии. Значи, не е само еколошки колективни проблем. Гробници. Колективни. Закопани у МЗТ 5.000, закопани у Железара 12.000, буквално као Јасеновац, да го гледаш, у биолошка, физичка смисла, овде го гледаш у социјална и економска смисла. Затоа е екологија категорија економска. Е, сега, само тие тука што ги броиш ти. Железара во пун погон загадува, ако гледаме, да по денешни услови, колку цел Скопски регион со све рафинерија. Толку е загадува Железара. Сама. Без филтери. Ама со... се сеќаваме како светеше небото, немаше потреба од улично осветлување на вечер. Денес имаме филтери кои се технолошки посовршени. Не може да ги мери со тогашните. Тоа бе механички филтери, колку да го има. Само таја да ја остеш е по-загадена од било кога. Но загаденоста била цена да има работни места. Тоа е. А Охис не смеам да кажам. Охис е една огромна површина за која се водат ратови на неупатени луѓе да го купа за да прават населби. Охис, скоро 3/4 од територијата која е голема колку Драчево, прилика. Зборам Драчево, главниот дел, без селата околу. Да. Значи, територија близу Драчево, на која не можеш да градиш ништо. Не смееш да садиш ништо, не смееш да градиш куќи, затоа што е внатре има киселост и загаденост, која е темпирана у наредни децении. Значи, 30-45 години, таму било што да живее, ќе уведе. И таму, човек вклучително. Има една добра идеја што да се прави таму, гробишта. Гробишта не е лоша идеја. Па добра, ма големо е колка и гробишта треба да прави. Паш, добра. Ма огромно е тоа. Огромно е. Ако си видел снимки од хеликоптер, да кажеме, ќе се шокираш колка е површината. Ама пруги, ова, све, разбираш. Све, цела инфраструктура. 3-4 оние големи... тие за струја, како се викаат, таханато. Е, сега, загаденоста на Охис денеска нема ни у цела Македонија у толкави количини. Хемтекс до Охис исто кој ти го нема. Хемтекс правеше влак на хемиски. Така и се вика, нели? Да. Хемиски текст. И ред други, што ги нема. Такви што, за да доеме до тие 30-40 лјади од Скопје. Така да, овој проблем, која ти ќе ги ставиш овие, чисто еколошки е далеку порадикален тоа што се. Но, постојат природни движења. Тие се тие ветрови кои се менуваат, клими кои се менуваат. Па ние во Скопје прво немаме снегови со години. И са кој е крив што нема снег? Владата на Груевски. Ама со години нема прав снег да трае бар месец дена, да биде бар 23 сантима, да крцка по тебе која идеш и да го чисти воздухот на крају крајот. Тоа го немаме. Немаме вода у Вардар. Исто со години. Нешто не се поплавува, него не може да го испуниш. Исто тоа е движења кој не зависиш ти од нив. И најпосле, тој што бил главен во град Скопје 80-ти години, почеток на 90-ти, кога се приватизираше се живо, кога се отвори и најголемиот број кафани, диви населби и така натаму, треба да поднесе сметка зашто ги уништил движењата на ветрови во Скопје. Сега Коце, кога со владата ги правеше овие булевари, значи прво булевари Линденска, нешто успеа да расчисти. Булеваров Теодосија Голуданов... Ама имаше проблем, зашто ги сечел дрвата, зашто овде... Дрво у цел свет се сече за да се стави ново, тоа не е... Тоа е процес, како ти кажа. Второ, тоа дрво е толку долго во загаден простор, што она веќе станува носител на таа загадена со време. Ништо лошо нема, дрвата растат. Значи, ништо не се десило стручно. Но кој ќе објасни како во 90-тите години на почеток, ти си одел Панорама, имаше диско, девојчици, да, све, одеднашка до улицата доле под Панорама имаше објект. Од дедашка последни почеток на 90-ти пола водно се загради, почнувајќи од горе куќите кои ќе се спушташ од водно, а целиот тој дел се продаде. И имаше тука големи градски татковци, као Грчев, као такви ликови,
Кој ден денес? Кога се одговорни пред Скопје? Значи, јас, Лата, сум роден, тоа е на татко ми, на дедо ми куќа, до Пестолоци, првата куќа, до Пестолоци, односно до... Порано се викаше тоа Петар Петрович. Со Фрчко комши исти? Со Фрчко исти клас учев, ние. Да. И комши и плюс. И комши, он од другата страна на школа. Тоа е железничка, јас сум на кај град. И у исто одделение учевме, 8 години. Така. Друг пат ќе збориме, ама не, срамота е за него да не стам. Едно искомплексирано дете, на страна тоа. И терасата наша гледаше кон водно. Значи, кон Млин Балкан и кон водно. И татко ми си имаше обичај, са бајле идам, јас да му купам штампа. Значи, тоа се, иди купи ми штампа. Купче вестници, да. Ама вестници, да, тате здоболи рака, донесувајќи ги. Тоа, македонски, српски, хрватски, спортски. Исто. Ова, штампа, ќе донесе, ќе седне и од водно пиркаше постојано ветер. За тоа зборем. Тука е капиштец. И го изгради, а капиштец престане кон нашето. После се загради градски зид. Сега, ако патуваш во Скопје, гледаш дека од центар негде до Золошка не дува. Нема ветер. Ја куќа па го шетам у тој дел. Не дува ништо. Поменеш ли Золошка, каде што е тој бран од капиштец, што го збориш ти, веќе е помал. Аха, над каналите веќе проаѓа. Веќе од Золошка, гледано во правец на Ѓорче, има ветер. И дрвата се другачи, и побујна е природата. Не. Овде, Лата, знаеш што заборев нешто да ставам? А тоа е, еве ќе се подсетиме, кога е пуштена во употреба новата железничка станица. Значи, 80 и некоја е таа. Може и порам. Втора, трета, четврта. До тогаш, дизелите и на тјумур локомотивите доаѓаат до центар. Така е. До центар. Да. То, сега, значи, до Ранстор. А ранжирната станица, и она која идеше кон Тетово... Та беше 11. октомври. Мало? У нас лобе 11. октомври беше. Не. Ама и ова што идеше после на кај Тетово, одеше ни сега што е зелена површина у Капиштец. Нели? Натам, мала станица, зашто се вика мала станица. Така? Да. Значи, рампа, па железничка, па мала станица. И натаму се, значи, сега, да кажеме, од Капиштец кон Карпош, тоа беа се пруги. И главно малите локомотиви, оние што разнесува вагон, донеси вамо таму, сите тие беа на ќумур. Улицата Јордан Мјалков, се викаше железничка, таа по старо, мајка ми е се уште жива, Господ здрави да ѝ дае, таа се викала Црн Пут. Зошто? Затоа што од Гарешта, од две причини. Едната е што од Гарешта сето тоа било црно. И второ, затоа што водела кон гробишта, нели на местото на Министерството за внатрешни биле гробишта порано. И тој се викал Црн Пут од две причини, и така и така. Значи, ние и тоа го немаме. Дизел машините тие, Мичиген ли, како се викаа веќе, и тие ги немаме у град. Значи, се завршува и многу помалку возови има се. И квалитетот на градбата. Ја не сум архитект и граѓевинар, ама имам жена и керка архитекти, па дома, од слушање, веќе знам поеки од просечен човек. Значи, сега се употребуваат материјали по градење, кој се далеку поеколошки и поздрави од некош. Значи, не споредливо, нема азбест. Па како азбест и така? Да. Нема кал. Нема многу ствари кои тогаш се употребуваат. Значи, од таа страна сме заштитени. Се употребуваат материјали кај филтерите кои се многу помодерни. Значи, прво се грееме на централно грејење. Практично порано сите се греа на нафта во одреден период или на струја. Али повеќето на нафта, пошто струјата беше скапа. Не, струја многу доцна да. До тоа. Сите тие микро загадувачи ги нема. Макрово големиве, еве ги гробиштата над гробните плочи ги гледаме, ги нема. Останаа автомобилеве. Можеби требаше да се запре на помал број увоз на стари автомобили која тргна акцијата. Е се тоа е голем социјален момент што устреки многу фамилии бидејќи луѓето немаат коли. Сега имаат кола да превезе за работа за се. Може требаше нешто да се дигне стандард или да се да пресубвенција ако увезеш понова ќе ти дадат. Ама тие коли не може да се пандан на Волкар. Не може, не може само на железара, не кажи железара многу. Не може само на завод Тито. Имаше лјарница за Остит. Па и треска, да. Значи, тука единствено може да се интервенира, па се вози пар, не пар во свет, нели, па има... Евентуално центарот да биде се помалку возе, нели, има, да кажеме, у Сити, у Лондон има, не може секој да проаѓа низ него или плаќа... Не, во таа смисла. Знаеш како, ние сме 20 родители, јас ужасно се осеќам лошо као човек, нити као новинар, нити као оваа опција, ни као она, која ќе почине некој дете или која ќе се разболи, кој од... Тоа се прави политички случај и партиски ќар. Дете во прво има своја приватност. Значи тоа е дете, и живо и неживо е дете. Прво не смееш име да му објаваш.
ако гледаме по закон. Тоа не смееш историја на болест да објаваш. Исто така. Не смееш многу работи кои се поврзани со тоа дете да објаваш и ке дојат 50, 60, 40, 100 пред собрание или пред влада и од тоа прават политички случај, овој министер бил крив, оваа влада била крива, ова. Значи, ја не навлегувам кој е крив. Самиот чин некрофилски, до туѓа смрт, особено на деца, правиш политички поени, те срозува. Да, во прв момент, ти ке предизвика солидарност кај многу родители, во прв момент. Втор момент, кога ќе помислиш дека со детето некој ти игра, дека утре било кој од нас може да биде жртва на такви некрофили, тоа стане одбивно. И затоа тие не поминуваат у јавност и у народ. Прљави им се трикоите. Исто и со ова. Загадени се зашто владата ништо не превзема. Дај предлог. Имаш политичка партија, сада само за која работиш, имаш 40-50 невладени организации со росуиди, взимате милиони евра годишно и ги делите на глупости, дај предлог, еве, нас, тој и тој стручњак, тој и тој, ни каже за Скопје ова е најдобро. Па да се седне, да се отвори полемика, да видиме зошто него исполнува владата тоа. Никој не излезе со тоа. Никој не излезе. Латас има една друга работа. Значи, они сите излегува... Еве се за комарциве, тоа како да ти кажем. Еве се имало некој зизи, мизи, како се викаат комарциве. И се оваа групава на Бил Гейтс околу Microsoft, која троши 45 до 50 милиарди долари годишно, за да намали наталитет. Значи, чисто луѓето да знаат дека ни сида е случајна, ни било што тоа. Да, ни птичи грип, да. Ни птичи грип. Е, сега измислија како да го намалат наталитетот. Ќе пуштиме вирус и ќе ги плашиме луѓето дека у едни 2-3 години, ако правиш дете, голема шансата да главата да биде деформирана, да биде мало. Тоа е шок у глава на млад човек и било будучи родител. Иден. И се ти отнаш кога си у дилема што да правиш. За жал па све, христијанските земји кои онака имаат проблем со наталитет, ги поидеа таа информација, други ве не. Тамо нема телевизор, ке дојат. И сега ќе дојат теоретски комарци во Македонија. И ке настане епидемија. Кој е крив? Па може за све така. Да, имаме, јас учествувам на таа светска дебата и се спремам да правам една емисија. Значи, калкулациите кажуваат. Сите милиарди луѓе, сега колку се 8 милиарди луѓе. Помена и 8, да. А? Помена и 8. Да. Значи, ако се поделат математички у 4 члени семејства, секој да има кукичка и мало дворче, сите заедно ги собира у Тексас. Целата друга планета празна. Значи, двор на двор. Не е проблем, па економски проблем. Не, дали ме разбирате? Значи, практично има глад, да, ама нема пренаселеност. Нема ни глад. На места кој што имало глад, па има глад. На места кој што немало, па нема. Значи, не е тоа епидемија, некоја нов феномен и појава. Не, зборот ми е многу сте, па не, многу сме, па затоа нема за сите јадење, разбираш, во таа смисла. Кога ве сме, веќе кај Бил Гейтс. Она, друго сега да врата малку темата. Значи, овие невладини, вештачки со пари од Сорос. Што се заопшто употреба? Што се заопшто употреба, така што се делат. Имаш добра стратегија ти и Цветин исто така. Ворет, ако се делат еквивалентно парите од државата што ги дава за ова, да се делат и парите од странство што дава. Двете имаат политички цели. И двете се политички, со тој што ова има... Чим амбасада ти дава пари, она представува држава и политик. Тоа е политичка пара. Така е. Е, сега, тие веднаш го вадат документот, еве, волку и волку честички има на, не знам ова, има мерни станици. Во ред. Меѓутоа, 75-та, не постоја мерни станици. Не, и покасно не постоја. 85-та, нема мерни станици. Во однос на што тие споредува загаденост? Не, ако има право, граѓани се зборам. Не, во ред е. Во ред е. Меѓутоа, не може да се повикаш, сега е заради оваа влада, сега е загаденост, инако предходно... Оти Скопје, извини се, оти Скопје ги изгуби репрезентите на чисто Скопје, а тоа е дудинката. Скопје нема више дудинки. Да, исто као штркове. Дудинка е дрво кое расте само на чисто. И штрк. И во море еш. Не доаја штрк на прљаво. На прљаво. Да. Скопје толку дудинки сум се качували, толку пати ме фатиле тие собственици лути, да тоа не може се до Сабајлеќе збориме. Нема дудинка во Скопје. Стварно нема, гледаш. Нема дудинка? Да, Латвич. Нема. И сега како е тоа? Сега, знаеш, сега има магла, и сега е загадено, и сега не може се диши, и со маски одиме, зошто крива е владата на Никола Гурецки? Како е тоа? Мислам, па, кој...
Пак доаѓаме до пари. Значи, све се врти околу пари и моќ. Нема у јавниот живот, особено политика, други мотиви. Плавуши се као, нели, средство за забава, као трети, што ги кажуваат. Брка е плавушата, ќе дојдеш до парите. Постои група луѓе кои живеат тие соросоидни пари и кои примаат пари за се. За мачки, за кучиња, за магли, за ветрови, за исти полови бракови, за неисти полови бракови. Само да се поделат парите, се измислува и бркат. Вака, што е тенденција у светот, кај може да се здрпа? И такви организации прават секој ден други. И се вртат во круг. И сега тој што ги плаќа, крајната цел му е политичка. На Сорос, значи не само Македонија, него во Англија, во Албанија му и во Америка му е таа цел, зашто не у Македонија. И сега што пре? Таму каде што може да препознае дека постои незадоволство, дека постои страв, дека постои гнев, он го артикулира и го смирува кон влада, кон ВМРО ДПМНЕ и коалиционни партнери. Било што да ја праша. Згазиле дете, били ја слушнав цели месец Дзинго, мал на еден ручек, и ја му викам, бе, срамота, пази, од афери, од Фейсбук, слушнат и непроверен. Викам, срамота, еден од битневе скопски буджовани, детето негово згазило друго, убило дете во кај католичка црква. Син му негов ја возил колац. Нема син човек. Да, бе, синов имал две керки. Ој, човеков имал две керки. Нема син, да. И ја 10 минути се убедувам. Да. Не ми влегува во глава. Okay, пази, мене што ми работа тоа. Замисли обичен човек. Тачно, нема син. Кај син му на тој? Да. Сгазил. Кај него фиксирано у глава дека син му на тој сгазил дете и го утепал. Криминалец. Да. Утепал човек. Човеков нема син. Да. Уопште. И ја 10 минути морав да се јавам после тоа да проверам дали има синови или нема, бидејќи има луѓе што го знаат приват. Кога кај мене тоа се налепило. Можеш да замислиш. Кај други, бе. Значи, има родители, особено мали деца, загрижени, бидејќи воздухот е објективно загаден. Значи, и без оглед дали порано повеќе или помаца. Ма е загаден. Се лепи устата, викам, те печат очи. Така, алергија се зголемува. Али тоа се процеси кои трајат во цел свет. Меѓутоа, светот, нели, одамна го има, тоа што еве ти го праиш, а и јас го правам, а тоа е обратен процес. Одење, односно живење, наместо во град, така во село. Е. Сосема друга култура. И сега ти кога одиш да си изградиш нешто како ти, не си нападна дека имаш хациенди. Абе види, нека зборат. Ништо ново. Имоти. А ништо едноставно ново. Само сакаш да живееш здраво. Ма чекај, да кој ме напаѓа, Миленко, позади тебе е Бардовци населба. Да. У тој елитниот дел нема куќи испод милион евра. Па таму има Саша Родановски куќи. Има, така е. И тоа најмање милион. Па и ја че може. Никојаш не работил битна редакција, никојаш не е бил битен во политика, никојаш не е битен новинарство, заруши факултет на 40 години, 30 кусур. Никад ништо не било осим косовски лобист. Директор на телевизија стана без факултет. Така е. Никад не бил ништо осим косовски лобист. И сега тој ќе збори кој што имал, како имал. А јас им нудам на такви тие, како на Геро, дај ги од последниве 10 години. Што си пријавил управа за приход? Што сум пријавил управа за приход? Ако 1 евро се разликува мојот приход, од мојот имот, ја ти го поклањам. Ама и обратно. Ама и обратно, па се не може само ризик. Ама и обратно, никој не да се нафати. А кај тие целни групи е битно да има проблем. Било што да е проблем. Згазиле жена, умрела жена, не умрела жена. Гинекологија се родила вакво, се родила онако. Јас од 86 до 90 живеев и работев претежно во Словенија. И видов поинаков начин и култура на живеење. А ние имаме водно, имаме околу Скопје многу делови, кај што може да се шетат и деца и точат да се возат и така дали, луѓе да се дружат за мали пари или без пари и да излезат од Скопје. Е се лошо што ќе нас нема таква култура. Не е тоа до пари точак сите имаат или може да имаат. Или со автобуски отидам до Зеленикова, ќе отидам до Скопска Црна Гора, до Водно Горе. И луѓето ем се социализира, се дружат меѓу себе, ем се намалува стрес, ем живеат поздраво. Е, сега, тука се кука и се плаче. Седиш у место и кукаш, плачеш. Во Кранј, особено во време на комунизам, која јас работев, која сите фабрики работеа у Кранј, значи, степеном на загадување беше очаен. Кранј е таков као во Инка. Прајан, Искра Кранј, најголемата фабрика у центар на град, и после се шират другите наоколу, до Сави Кранјови, до све. Многу загадено. Ама луѓето цел ден иде на работа, вечерта ќе прошета. Сабота недела, празен град. Е, сега, и тука исто е начинот како се решава тој е проблем. Затоа што да кажат, Америка на секој 2-3 години доаѓа некој монструм, доаѓа некој олуја, уништува цели градови. Па ни една влада не падна заради тоа. Никој не го прозва овој зошто тоа го правиш. Напротив, мерките што ги превземале некои американски представители, односно гувернери на државите, биле криминал, кај што се переле пари и се крадале пари, не се спроведени парите во заштита.
Значи тоа беше проблем во Америка. Е се во Америка немало секогаш такви монсуни, такви торнада и слични на исти места. Да. Немало. Во Јапан има земјотреси. Земјотресот се случил, битна е превентивата. Може на пример градот да каже кога е загадено, викендот пуштаме автобуси без пари, возат Зеленикова, Скопкаца на гора. Кој сака да отиде нека се врати. Толку е моќта на градот. Не може он сега да ги сруши, Капиштец да го сруши. Да, меѓутоа види, тој што се жали, значи има многу луѓе имаат доселено во Скопје, во ред, тоа е нивно право, тоа се наши сограѓани. Дори бајка ми, татко ми се доселени, не може да се љута. Добро, во ред, да. Меѓутоа стан во Скопје е 1000 евра квадрат. Куќа во приградска населба во Скопје да градиш. Значи приградско овие што се села околу. Еве сега се дава во Илинде, да, во Петровец и така натаму, е 280 евра клучна рака. Да, ход продават 300 нека, 350. Добро, смалија сите и други има. И се плюс сега за млади луѓе ова што е што дава 1 евро е квадрат. Да? Значи јас сум купил плат 4 евра квадрат кај нив у комши. Да. Он му го дава државата 1 евро квадрат, значи ми утепала. 4 пати. Утепала државата у старт. Него му дава струја, вода, пут, све мене не ми дава ништо, мора купам сам. Така. Што значи идеални услови. И имаш, значи веќе ако сакаш, ако вистински ти мислиш, во ред, мислиш загадено е ова она. И ако мислиш на своето здравје, еве ти 12 км од Скопје, 15, 20 по аутопат. Еве сека инаку и Линден аутопат, инаку и Петровец аутопат. 15 минути е до 20. И ова нагоре кружниот пут горе што се оне села во Скопска Црна Гора, па сега прават и нови излези и така натаму. И оди живеј таму. Јас знам доста луѓе што живеат. Не многу, али доста. По правило, знаеш, луѓето кои ќе дојдат у Скопје, после ако треба да се вратат назад, се смета како неуспех во животот. Тоа може би вака е психолошки момент, меѓутоа тоа е. Живењето во град е загаденост и е 1000 евра квадрат. Бебе, гледај, у Лјубљана живеат у центар на град, кај што јас сум живеал скоро цел живот, или пензионери, или фирми се. Нема нормален свет, секој што дошол до пари, или не боже, ако има младо дете, прво мало дете, прво гледа да отиде надвор. Значи тоа е стварно престиж да не живееш. Обратен е престиж. Да. А кај нас престиж да. Е тука да влезеш. Да, да. Така е. Тоа ти е возење во автобус, ти е живење у центар, и возење у кола, ти е надвор од центар, зашто живееш у своја куќа. Каква е? Таква е 100 квадрата. Колку луѓе има 100 квадрата стан у центар? Да, да, точно. Јас луѓето што ги познавам во, не знам, Париз, Лондон, се во Америка, мислам, на прво ќе се изненадиш таму негде 78-ма, 9-та, знаеш, доаѓаш од друга средина, друга цивилизација, ја кажеш у Лондон, доаѓаш у Лондон, те вози 80 км додека доаѓаш до кај него до дома. Да. Ньюкасл. А? Таму бат, мат, има такви разни бањи ова она. Има сосема друг. Да се вратиме пак на темата, на екологија. Значи, еколошката тема е економска и политичка. Така е, така е. Најмалце социјално. А најмалце, а би требало. Значи, е пак тека, да искочеше... Ние немаме зелена партија? Па имаме Лиле оваа, ама она, пошто често менјава партија и страни, не знаеш дали е партија. Или... А зелена ли? Па дори има тоа нешто зелено. Не. Добра, ама суштински треба да биде се. Не, нема кај нас такво. Прво, таа партија треба да експерти од таа област еколошка бидат во врвот на партијата, тама нема ни еден тако. Ја пак ти викам, луѓето имаат право да се пожелат дека воздухот во Скопје е загаден. И во право се најголем дел од нив. И имаат и причина, здравје, деца, се. Но не смеат да станат жртви политички на соросоидиве, кои користат секаква прилика до најморбидна, до најмасовна, само да се усмери гневот кон на нивниот политички противник. Значи, јас не видов никој да рече решение, макар еве за кој ние збориме. Сакам Коце, градоначалникот, да обезбеди бесплатен превоз во викенди, кога се загадени деноите, надвор од Скопје. А, 4 воденички. Кој кај сака? Да, Сарај. Зборам за такви релации. Некој преферира Сарај, некој Зеленикова, некој 4 воденички, Скопка, Црна Гора, кај да е. Тоа е барање кој градот мора да го размисли и да најде начин модус. И некој такви работи кои се практични, но ти не можеш против природа, ја пак ти вика во Скопје нема снег. Кога јас сум се родил и ти, светот бил 2 милиарди. Сега светот е 8, а ние уште сме живи. 8 милиарди, 4 пати поише. Е са 4 пати поише луѓе загадуваат и луѓето загадуваат не само индустријските објекти. Фрлаш ѓубре, користиш отпадни води, све се. Хемија користиш од парфем до сапун, до сето тоа негде оди. Некој парфем завршува у воздух. Значи поише авион има, поише се и не можеш ти тоа да го трнеш на страна.
парафинерија која би работела во пуна кондиција која што работеше 80-ти години, но околу пиле сега не би прелетало. И не работи. Значи, решенија да. И тоа решенија произлезат или од организирани реални граѓани, или од експерти кои имаат искуство во тоа, па нешто и да научиме. А политизирање? Па види, истиот што збори за хомосексуалци, истиот што збори не знам што беше, доаѓа ми збори се за екологија, под истата невладена организација, финансирана од истиот Сорос. И тие се мултитаскинг фрајери, кои се за све, фудбал не е проблем. Ако тепа Македонија, не чини, зашто Груевски нели ке ги пречека, ке се поздрави, ке се слика со нив. Ако тој... изгуби, не чини, нема ли услови? Не, ако изгуби Груевски, не чини, да. Парите кузне кажа, шо ке не тока стадион, разбираш. Да, да. Джабе да, секако не чини. Никако не чини. Но, ние овие дене јапе некои средби, сум дипломати, и на крајот средбата покушаваме нешто и лично да кажеме. Викам, у реду, ја можда сум субјективен, имам причини, заради тоа што после бомбите падна сите морални и етички граници во Македонија. Значи, нема уништил мене, мојот ретинг у сите лист, ВМРО, ДПМН има ист ретинг, дури 0,2% е болји сега прошлот месец од лани ова време. А, ништо нема на политичка сцена променето. Што се смени? Што стана нормално секој на секој да му дзирка у шлиц, да му дзирка у джеп, у танир, у спална соба. Оденешка стана животинско царство Македонија, затоа што овој уведе животински правила. Значи, нема никаква ограда, никаква граница. И му викам, вие се очекувате, ние да имаме разбирање за тие луѓе. Како да имаме разбирање, кој ми уништува фамилија? Но втора работа. Уште 10 години да има. Е, вие избори веќе ги сакате ги одложите на 24. Добро, кој јуни? Добро. Ај, кој вика дека ќе бидат у јуни? Може бидат у септември пак. Па други од октомври. Уште 2 години да ги одлагат. Овој не може да добие. Само џабе губиме време. У меѓувреме ќе се направат тензии, нови кавги, расправи по фамилии, по кафани на работа меѓу колеги и на крај ќе завршат етнички. Оној момент кога дуј ќе го подржи СДСМ, македонците кои се национално ориентирани, не националисти, национално ориентирани кои се поблиски до ВМРО-ДПМН, тоа ќе го доживеат кој етничко предоставство на албанците на штета на македонците. И више имаме сериозен проблем. И сега што правиме? Без везе само се вртим у круг. У водата дупка. Врти, овој никако да му порасте рейтинг. Само губиме време. Е сега, и тие еколошки, квази еколошки, организации за мултитаскинг за општа употреба што против се протестираат, ќе атрофираат кога ќе видат дека тоа не поминува. Ќе престанат да употребуваат смрт на деца, смрт на дојлки, смрт на мајки кои раѓаат деца, гробишта у бутел, ќе прекине таа филозофија на животинско однесување во општеството. Дали некој крадел? Во сите општества крадат, но не живеат животни како ке нас. Не се правилата џунгла. Крадат и во Америка. Крадат и у Шпанија, крадат и у Италија. Берлускони крадал, викаат, нели? Ама да италјаниве не си дозволија на себе бомби со пипкање у туѓа приватност. Знаат која е цената на тоа. Ама е, сите паѓаат за тоа. Целиот систем се сруши. Ама се сруши нашиот граѓански систем, не се сруши политичкиот систем. Бомбро, ама мили, се сруши системот на тие што ги пуштија бомбите. Така е. Значи, мојата теза е следна. Ти си оди, Миленко, тој заек ти си оди, остана Лата, проблемите. Мојата теза е следна. Колку поише СДСМ ги одложува изборите, повеќе ќе загуби. Не исто ќе загуби. Поголем резултат ќе биде. Е, не прате нек два горе. Исто како со аутошколите, ќе им дојде на луѓето преку глава. Па не, веќе е дојдено, гледате. Па гоните се вие. Гледаш по ретинзите. Он ќе загуби секогаш повеќе од 15-20 пратеник. Значи, како го да го свртиш, ќе биде 20 и бажи и јач. Така. Значи, само губиме време и им даваме кислород, им даваме сила, им даваме одржување на овие од животинското царство на СДСМ, кои стварат животински правила на живење. Значи, јас да ти кажам, што имам све приватно во задниве 20 години за врв на СДСМ, вклучително и Зоран Заев и неговата фамилија, мислам би ти се огадил живот. У животу не ми паднало, нити ќе ми падне уеднина. Да микроно тоа негде објава, дури у кафаната збора. Зашто тоа мене ме руши како латас. Оденашка ти се на опајдара и кафанска оговарача се сведуеш. Може ќе те забавлям у кафана, ќе ти биде интересно. Ма ќе станеш ќе речеш, што човек беше... И за мене вака збор. Плюкни му се. И за мене вака збор. Па ќе каже. Значи се имаме, но никупот не сме си дозволиле тоа да стане политичко средство. Но вие се имаме политичко средство. И твоја екологија што е? Има политичко средство. Ама ја сега пак ги прашувам деца што има деца, не се баш. Значи, девојки се затварани 90-95-та, кој се родил 95-та, колку месеца години? 25. Е, тие што имаат тоа 20 до 30 години. 70-80% од нивните работеле во овие фирми. Со кој образ ќе гласаш против својот татко и мајка?
Еве ти и гробиштата. Еве ти го Јасеновац. Еве го Матхаузен. Еве го горе Аушвиц. Аушвиц. Тоа е Треблинка. Треблинка, ова се социјалните логори кои ги убиле твоите родители. Нивното достоинство, нивните пари, нивните кредити и на крај нивниот авторитет. Што се ако искачеш у град ги гледаш вакви покиснати, а биле некои нешто. Целта на мојава емисија денеска и поканата ти да доеш и ти благодарам што дое, е нагледно да покажеме од Ѓорче до Драчево и од Водно до Скопска Црна Гора, каде што све имало, за да луѓето кои ќе ги прочитат, многу мина и ќе се сетат. И онија кои го потиснале тоа, знаеш, има кои биле, кои се нашли наше годиште, ама забрали. Го потиснале како лошо сеќавање. А сега да го видат, што ви кажеш, оваа Треблинка, да видат овој Аушвиц, овдека од уништени фабрики, кои пак од друга страна биле загадувачи. Вака е направен, јас сум бил во Јерусалим, сум бил во нивниот музеј на Холокауст. Ове, вака е направен музеј на Холокауст. Имаше на полу за темната соба, у која се пуштаат гласови на луѓе, кои асоцираат на тогашните, и овака се слики. Од луѓе. Од луѓе, логори, логори, луѓе, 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 па некои логори се. Ова е Треблинка Аушвиц што го збориме. Ова е проблем за све. Овие да функционира како што функционира, како што направи во Словенија, во Унгарија, и загаденоста немаше биде таа. Па нормално ќе имаш поише пари во општеството. Второ, ќе имаш држава која може да си дозволи да сруши 4 кули у Капеше за изгради на луѓето и да им даде компензација на друго место у близина, не мислам да ги сели џене. Па ќе каже, види, ова за град Скопје произведува масовна штета. Да. Колку имате? 4 кули по 20 стана, 120, добро, 150. 150 ќе ги направиме ние полево подесно, за да се обезбеди циркулирање на воздух, на вода, на се. Но не се направи. Доколку би работеле, па секој би можел да купи поново ауто, па да не се 10 години. Да не купи од стариве евро 2, да. Евро 3, ќе си купи ново. Тоа е проблемот. Пред неколку години, пред кризата 2008-2009, у Македонија се продава 15.000 нови коли. Лани слушам, 4.500. Тоа е страшен пад. Од кој пола се Порше Македонија со нивните брендови, други шо да прават. Тој ќе можеш да купи коло со евро 5, евро 6 и да вози као господин, и керка му и синот да го поштојат дома заради тоа што не е социјален случај со главата надоле секоја вечер, што не смее да зусне на своето дете. Ова е причина за све. И тој што го изградил Капиште Стаков, и тој што градски зид го претвил у трговски центар, и тој што Дебар Маало, кој се вика Грчев Мирослав, професор на архитектонски факултет, функционер на СДСМ, кој има директна одговорност за тоа. За најружната населба. Но и групата која го донела како Фрчковски и компанија, која го државала таму на власт. Значи, тоа не е случајно. И сега тие истите го прават всушност проблемот што го предизвикале, го префрлаат дека е друг виновен. Ама се надеја дека се заборал. Епа сега заборавање. Нема бе лотаска и мене. Ама еве ќе се подсетиш, ова Треблинкава ќе ја пуштиш. Како заборавање, не бива таа работа заборавање. Ама се надеја дојат нови генерации кои не знаат ништо за тоа. И за нив е тоа нова вест, нова информација, и за нив е тоа нова акција. Модерно? Па да. Да, да. Тренди? Да, да, да. И така ќе искочи полак, да види, они идат на тоа да минимум една третина го прими тоа здраво за готово. Една третина е болјуво, не е интересирано ништо, една третина е онака на другата страна. И он дае една третина да се ја одржава. На 30-30. Ја ти гарантирам на невидено. Значи да ги наредиме сите проблеми на Македонија на Собава, како наградни игри, тек не порано кој ги реда коверти у Соба. На невидено. Да фрлиме едно топче, вака на невидено, на зајачки. Пан! Проблемот е од СДС. Кај да застане топче? Не, не сум субјективен. Кај да застане топче? Што сакаш одбери? Еве, нека дојде некој од СДС да ми каже што е проблем. Проблем се спомениците што ги градала владата. Прво, владата спомениците се микрону буџетот. Коце Трајановски би изградено само Коце, како град, не зборам за влада. Поише вредност у овие триве булевара огромни што го шараат сега Скопје и обезбедуваат воздух измеѓу остало, отколку вредноста на сето тоа. Но било што да е, што не си изградил ти, па дојде време на Киро Глигоров, ВМРО да му дигне споменик. Па е така, на генерал Апостолски, кој му дигне споменик? Така е, така. Значи, на кој год проблем да земе, знаеш зашто? Зато што ни владеја долго. Власта не е од вчера, власта не е ни од 90. Ти што го збориш ова Капиште, Смапиште, тоа е власт у комунизам, тоа е на СДС власт. Така, точно е тоа. Железариве што пропадна, тоа е нивна власт.
Последиците ги осекаме со. Ние викаме е не примаат во Европа заради името, па кој го потпиша името? Не дојде Грков со војска, не капитулиравме ние пред Грција. Па и Бога ми ја не го потпишав, така да. Види го потпишал сега само. Така, па тоа е да. И сега последиците доаѓаат. Знаеш како ти си ја силувал комшиката и сега ние збориме зошто она немам пари да го издржава детето. Ало, ти ја силуваш. Она не ни сакала дете. Пар не со тебе и не од тие услови. И сега ние забораваме дека си ти криминалец. Дека имаш одговорност, ти се и се смееш на женава детево не било воспитано, не било облечено. Копиле било. Тоа е. Кога ќе се отиде таа генерација, кога овие родители од Аушвиц ќе им објаснат на своите деца, кога одиш да гласа за СДСМ, гласаш против мене. Против нашето семејство, така? Дое, против семејството. Тогаш доаѓа чистката. Значи какви златни населби беа Драчеове, каква населба беше Тафталиџ, каква населба беше околу Хром. Тие кои ги шо ги гледаш, тоа се направени. Кои вие фабрики работеа? Така е, точно. Сега не може да плакат грејање тие кои. Така е, точно. Тоа е затоа што вие не работат. И вие и тие што не сте ги наредили уште. Пази, во ситуација кога единствено оваа влада реши дека ќе ги смени сите автобуси и ќе донесе нови. Да, на глад. Ама кинески биле. Е, па сега марсовски да е. Кинеска роба има секаде. Ја... Не, тоа е прилично неупутен човек што го кажал. Кинески се овие нашиве телефони све кинеско. Така е, и iPhone од 670 евра кинески. Но по Јапонија најмодерни возови и автобуси. Да, да, има Кина. Има прави Кина. Така за цел свет. Прашање е само дали ги прави со свој амблем или става амблем од некој друг. Така е. И има таму три фабрики, BMW, пет фабрики Мерцедес. Така е. Сум зборал така за тоа. Но зборот ми е старите Лейланди. Па имаше Саноси, па секаш Тамови, па Икаруси. Како не, како секаш они Икаруси, да, Белгарски. Да, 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 да. Тоа прво унутра чаде. Не, унутра... Така е, и ако се возиш од прво до последна, си настрадал. Да, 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 да. И по, чаде, а и позади. Сега имаш автобус. Па се отвараше каде... моторот матре, да, на да, Лейланд. Да, да, овака капок. Сега имаш автобус кој преку лето е ладен, преку зима е топол. Така е. Кој не го слушаш, еден дечко ми вика, бе, да не се на плин автобусите. Мислам, вика, не се, викам, дека се дизели. Вика, не се слушаат која стоја. Возат, точи се, интернет има внатре, не чини. Ама пак е тоа мала, затоа е сега да се ме губи. Знаеш како? Не чинило и тоа. Секојаш ќе губи, бидејќи он не донел друг автобус. Што не? Не донел друг автобус. Не донел. Не, тоа не му текнал. Не да донесе, не му. Кај понти текнал само кафана, жени и беделење пари. Са не сме од ние од Вевчани дојдени во Скопје. Ние знаеме дека целата политика на СДСМ во последните 20 години се прави у кафани. Претежно упијана состојба, а последиците потоа со на трезна се спроведуваат. Никош не било поинаку ден денеска така. Ден денеска. Како него у кафана да му текне? Како да му текне нешто да направи? Како не им текне за колку пари е продадено земјиштето на Рамстор? 25 марки. Така, 12 евра. 12 евра. 12 евра узеле никога се земјиштот како почне да напреду Илинен Петровец почне да се дигат. У Илинен Петровец е веќе 12-15 евра земјиште. А хангарот овдека? Да, 12 евра. Да, како тоа не му текне? Не му текне зашто он сака да се заборе. Ке те бомбардира со 300 информации, една ке ти се залепи. Дали за фудбал, дали за здравство, дали за екологија, нешто и ќе те залепи. И ќе те стави во фиоката незадоволни. Ово е за ово, оно е за она, ово е за ова, оно е за она. И тоа се врти, ама не, затоа губат на избори. Нема ефект крајен, како ти кажа. Која сме кај екологија, при крај на емисијава, Лаки, излегува податоци овој, како се вика, привремени од технички министер за заменик министер за земјоделство, каде што не знам колку стотици... Ами Јони открива Паланка. Јони открива Паланка. Да, открива Паланечка ББ, тоа е. Да, е, да, имаше колумна твоја така. Така е. Како се вика, дека не знам колку фирмите на Дзинго земале за да ги исчистат каналите во Пелагонија и дека 700.000 евра, еве денес излезе, дека фирмата на Сеат Кочан земала за исто за чистење на некои исто други канали. Јас го знам возниот парк на Сеат Кочан, зборот ми е за тешки возила. И може кој сака, можеш да си го види, која иде на кај Приштина од лева страна има овој каменолом. Тоа е фрапантен возен парк кој човекот си го има набавено низ години бизнис, кој го почнал татко му меѓу другото. Не Сеат и не Чедо брат, него татко му.
И кога оди на тендер, кој е па електронски, каде што треба поднесеш документација, логично е да победиш ако имаш најнови, најбрзи. Чекаме, до која нега се правдаме ако негде сме били добри? Така е. И сега, што ти не речеш, грешка е што му се даде на Дзинго, бидејќи има 4 багери. Ја имам фирма, не знам која си комер. Ама што не се пријавил? Имам 16 багери. Ама што не се пријавил? И ние се пријавивме, не ни дадоа нас. Тоа дај ми го како документ. Така е, така е. Значи, он има 4 стари, Масе и Фергусон, ја имам нови, не знам, Джон Дир, него му дадоа, мене не ми дадоа. Така, тоа е така аргумент. Е, така а дека му дале, па да че, на некого мора да дадат. Тие канали мора да се чистат. Така е. Пази, ако не се чистат, има поплава. Ако има поплава, не ќе ни владат. Е, сега не ги чистете. Е, добро, кој да ги чисти, нема други. Тие, се ово што кажеш, ти, тоа е технолошки условен бизнес. Значи, не може ја ти да се пријавиме. Тоа е технолошки условен бизнес. Лопата бидеки, да чистиме. Да, треба да имаш одредена технологија, тоа да го спреми изнаш. И да ја пренесуеш, да ја ова, да ја транспортираш од овде до онде, таму. Така е. И тековно да одржуваш. Зашто не е тоа едно чистење. Така е. Тоа ти вика преку години. Немаат желба они да работат. Како да ти објаснам? Зашто да работи кој нема 5 милиона кај Сорос, 5 милиона кај амбасади? Зошто он би се привил за чистање канали? Тоа е прљава работа. Па се расипала машината. Па... Ма не, бе, тоа е прљава работа, бе. Прљава, ако може нешто така, да се напре преку Сорос, земи 200, земи 500 за проекција за ова зона, да. Нигде они не се јавили и појавили. Еве, јас да те прашам, дали тебе ти текне колку се заработуеше од бизнесот на Андреј Жерновски? У болница имаше инвестиција, две наплатни рампи. Да, да, за паркинг. Да. У јавна установа, како болница, се наплакеше паркинг под комерцијални цени, исто како у град. Значи, нема привилегирани цени, бидејќи установа, кај ти идеш по зор, не идеш по свој избор. Една рампа на влез, една рампа доле кај на излез. Така. И две кухичиња за наплата нова. Брат, брато... 1000 евра. Инвестиција, не ја викам 20.000 евра. Инфраструктура, не, не струја се довела, вода се довела, рампата се расипела. За сите тие, 20.000 нека е. Милион годишно е ќар. Милион годишно е ќар од бизнисите на Ристо Пено. И сега, он, што заработува милион... Че чисти канали. Пази, оддигни рампа, спушти рампа. На пациенти кои ти се гарантирани са бајле, пошто сите доаѓаат болници. Да се лечат. Да. Он цак, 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 милион годинава. И он тебе ке ти каже зашто овој работал, зашто не работал. Па дечко, тебе те нема ни у рудник. Кај се видел ти некој од сада само да се бави со рударство? Не, не. Еве, земи 20 години уназад. Кај се видел некој од сада само да има фабрика која не е за фина ствар, винарија, минарија. Него, која фабрика, брат, прљава, метална струка, нешто слично. Нема тако. Кажи ми тако, нема. Но затоа ќе ги видиш по банки, по невладини организации, онаму кај што може да се лапнат пари, а ништо да не се сработи. Се обечава кога ќе дојам на власт, тоа ќе биде, тоа ќе биде, вака ќе биде, така ќе биде. Тие никош не се пријавиле нигде. Никош нигде не се пријавиле. Па они го имаа гранит, беше нивни. Го избрка човеко. Зашто не може се уклопи, он работи. Да, работник. Так. Да, он дзида, иде прљава работа, се бучи, се прави. Го изгубија. Па го има и овој. Речу, бучим. Па и бучим, да, да, да. И не, и него го изгубија, го избрка. Го има у Прилеп, го има у Битоло, овој што заглави со тат. Така е, градоначалник. Да, Силјан Мисец. Да, и тој го изгубија. Не бе, такви не им требаат. Не им требаат, ете такви. А Минчо? Па подпредседател влада им бе. Така е, ке Бучко беше подпредседател влада. И тој го изгубија. Нема што да прават они со нив, пошто нема фондови, нема странски пари, нема амбасади, нема невладини и после биле криви медиумите. Ја денес кога го гледав, предлогот на закон потпишува од Ван Хојте. За медиуми? Да. Еден прем еден на законот од сада само пред 2 месеца. Копи-пест? Еден, да, копи-пест, тотално. Ако пише овде Стрелов, дека пише ден после вторник. Толку е разликата. Копи-пест. И сега, точно гледаш кој стои позади едниот, кој стои позади другиот и со што сада се бави по цел ден. Затоа не немаат бизнисмени кај нив. Чекай, со... што е со медиумите, бе, Латас? Ја? А, толку ли ти можеш, ти, Латас, или ја, Миленко, или Јанко? Ма не можам, кога толку ли ние можеме да го смениме мислењето на овие луѓе? Ма не, тоа се толку нијанси... ли е глупав народов? Не. Па да падне на лаки, ја разбираш? Сто пати сум рекол дека сите медиуми заедно не може да сменат министер. Сите заедно. Не може да сменат министр, ако нема причина за смена. Зборем.
Значи нема. Ма тоа е може би од Велија, она се ја поставувам. Велија идеше од него филозофија. Со раците ја поставувам влада и ја менјам. Од него ја поставувам, ја ќе кажам кој е министер, ја премиер. Има една чиста паралела да ја разбереме. Од 90-та година до 2007-2008 СДСМ го држеше Советот за радиодифузија. Цело време. Од 95-та, кога е формиран по закон од тогашен за радиодифузија до ден денес, до скоро. Го држеше Советот за радиодифузија. Сите лиценци, скоро сите се дадени во време на СДСМ на нивни медиуми. А Сител немаше политичка програма пред да дојам, таа беше монопол на еден. Сител не ни смееше се бави. Сител филмови, серии, Драган Вучич, такви ствари, остете ве политика. Имам кој знае. Тоа беше еден. А значи сите тие медиуми ги имаше СДСМ и изгуби избори 5 пати во овој период. Па ако се до медиумите, зошто ги изгубил изборите? Не, ама Лата, знаеш што си мислам? Ако е стварно до мене и до тебе, па нас бе да направат да сме... Е, ти премиер, ја председател, ти сум повозрастен. Не, ја имам друг предлог. Бидејќи толку сме многу најјаки у свет. Јас сум си професионалец, работам за пари. Добро. И не мислам дека најпаметна и најважна работа у светот е биеш новинар. Напросто, мислам дека едно од попростите, поугледна да биеш професор на факултет, лекар, судија, далеко поугледни професии, барат поише знаење, барат се. Ја викам, види, ако мојата работа вреди толку, да твоите 100 милиона што си ги уложил у партија овие 4 години, 5, ти ги поништуваат, плати ме до пензија, колку што заработувам се, а не се бавам со ова. Ја го работам зашто сакам да го работам, зашто ова ми е професија, не го работам за инат, против тебе. Толку вреди да, еве ги моите годишни приходи у задни 5 години, пута ми фалат уште 12 години до пензија, плати ги тие 12 години, ја утре ќе работам професор на европски. Се пензионирам, да. Не бе на професор. Телевизиски се пензионирам. Да. Професор на европски ќе си работам. Си имам деца, предмети, ува и ствари, продаваш знаење, предаваш промоција, предаваш односи со јавност. Топ. Не. Он не може на своите да им објасни зошто губи. Па беше крив ВМРО, па беше крив суд, па беше крив обвинителен начинле, па беше крив ово. Сега дојде до медиум. Како да објасни зајав дека или предходникот негов или предходниците дека изгубиле заради тоа и тоа и тоа. Изгубиле зашто не чините. Чекај се, ама изгубиле заради мене и тебе, затоа се медиумич. Па да. Тоа е срамота да. Ако то па, прочитај го законот бе. Прочитај го законот. Ја денес ќе викам фали слика моја во законот, бидејќи закон може да има и слика, на пример, детален урбанистички план има и слика. И тоа е закон. И фали сликата. Вика, новинар не смее да каже мислење, новинар не смее да коментира. Мора на двете страни да им даде исти простор, кој да се двете страни, инако ќе биде казнет парично и медиумот ќе биде затворен. И тоа е многу јако демократски вака прво. Да, да, супер. Зошто ти се новинари, ако не кажуваат став, мислење, или ако правиш интервју, ако си фаќал страна и си го провоцирал? Кој, како се докажува тоа? Е, па имало Совет за санкции. Советот за санкции ќе го даваат Соросоидија. И он ке цени, види, Миленко, тоа што го праша Латас, именно новинарско клашешно или прашање замка, зошто ја тепа жена ти дома? Не, дали? Зошто? Е, са ти брани се тука, објасно е. Све народ дознал дека ти ја тепа жената. Дали обшто има жена? Не, не битно. Битно е, темата е отворена. Е, истото тоа, сега они го прават. Значи, Советот ти решава Миленко за 5000 евра ова прашање во него да се казни 5000 евра. Е, тоа е. Ама нема да помине. Значи, ама добро, еве, нека помине. И после тоа ќе победат они на избори? Не. Е, па тоа што? Ама види, ќе ги удомат своите 20-30 души. А, тоа е, да. Тие што се околу Заев, што му помагаа за митинзи, што му наоѓа пари. Роберт Пушинела, такви. Па не, Роберт, Соросоидиве. Сашовци, Машовци, Фрчковци. Таму баш е наведено професори направени такви некои кадри, требало да бидат и луѓе со медиумско искуство. Ја имам впечаток, Глатес, дека во Македонија, еве покрај овие невладени за екологија се намножија, всушност се доведовме во ситуација да имаме енормна продукција на, не знам како право да ги наречам, оценувачи. Сега сите се тоа чини, експерти. Тоа не чини, емисијата не ти чинеше, прашањето не ти чинеше, селекторот фудбалски не чини. Не знам што улицата не чини. Не, све, значи, експерти за се. Ништо у живот не направили. Јас те гледав во една емисија у првата на новата телевизија. Таа жена да. Спротив тебе, која не знам ни која е, нити ми интересира. Па исто збор. Таа, ништо у живот, не, бидејќи не го знам името. И физиономијата, не знам ништо. Не знам ништо напишала. Значи, ако има едно нешто напишано, дај да памтиме.
Не, види, она работеше со овие заради дифузија, се работи и овие, на СДС, овие, на СДС. Добро, како ќе го оценува мојот труд бе 33 години сум јас ова? Само публика може го оценува. Како она ќе го оценува? Кој го дава правото она да го оценува? Моето знаење или мојата емисија? Само публика. Како може? Само публика. Значи, не може она. Значи, ова оценува... Значи, класично тоа, разбираш, они што викат, не знам, сталинизам, не знам, северна Корија. Тоа е религија, види, ја покушавам на изавчера, зачера која беше тоа прекчера. Значи, ја објаснам. Јас сум новинар и не сум ништо посебно. Ти кажувам дека јас сум професија која е поинфериорна, понедостоинствена, интелектуално и секако другачије од судија, од лекар, од наставник, од професор на факултет, од икс такви, од ветеринар. Значи, тие луѓе имаат по-конкретна професија и редко кој може да седна на нивото столче и да ја продолжи. Новинарство е една од професиите. Обшта. Дури не е ни наука. Дури не е ни нова наука. И сега, они што прават? Религија. Први дефинираат форми кои се недефинирачки. Што е објективно новинарство? Ја те прашам, Миленко, што е уметност? Нема дефиниција, знаеш у историја што е уметност. Миленко, што е љубов? Нема дефиниција. И сега се пуно такви форми. Добро. И... Што секој си ги разбира? Секогаш прашувам што е омраза и говор на омраза. Е, добро, како закон ќе... не е дефиниран што е говор на омраза. Бар у некој закон на Европа. Ај тоа па. И сега ти пунти е речников. Омраза е чувство, бе, Лата. Види, пунти е речников со глупости и сега ти си попот на оваа религија. Ти си даваш чин на свештеник кој мене ќе ми објаснува што е добро, што не е, а како да правам, како да не. Ама кое право го има? Јас имам направено, не знам, 100. Чека, зашто без за лекари, Миленко, нема такво нешто? Дали си чул ти за лекари што јавна професија побитна од нашата? Таму човек умира, не умира. Од нашата никој не умрел. Не ни оздравел. Судија, живи слободно, не живиш. Обвинител, све тоа. Наставник, прај идиот или прај стручњак. Професор, уште поеш. Од нашата никој нема последици. Ни добри, ни лоши. Е сега, зошто, замисли како би изгледал лекариве, цел град да збори, тој бе него бива, нема вез. Зашо? Така он мисли. Исто за судија, за професор, за наставник, за све. Не му дава него право што ја правам, што работам, јавна професија да ми биде надри лекар. Ја и кажа на господјата, дојде биде уредник. Чим толку знаеш, дојде. И молим те на газдиве, најди ми газда у Скопје, у Македонија, на кој ќе му објасниш дека твојата работа не мора да се мери. Бидејќи ти си експерт, ти си поп, свештеник, ти си кардинал. Бидејќи религија продаваш, ти не продаваш наука. Само у религија не се дефинирани поимите. У наука се. Објасни му ти на Дзинго, на Емил, на кој сакаш у држава, ја ќе работам без броени резултати. Да, има и такви, кај Сорос видите. Затоа Геро ќе издава вестници без пари или за 5 денари, 10 денари. Пошто не мора да биде комерцијално успешен. Него, Сорос само го буфта. Секој месец. Битно плюка. Не му бара вредност. Истото по тие порно се тој не као доказ, као мактел и тако, тој не му бара резултат. Битно е, каже Миленко е перел, лата се лопов, она е курва. И така да се меша меѓу народ, па се ако верува, верува. Тие немаат резултат на гледаност, на читаност. Затоа нема он на кого да одговара. Он е научен као таков само да биде на јасли, да се дава, дава, дава јаден. Ние, тоа е проблем со бомбите, чисто да завршам, кај што сакав да почнам. Бомбите не го уништија ОМРО. Напротив, го направи појак. Се собраа меѓу себе, тие што пиеле кафе, што не пиеле, се пијат. И што не се ова, да. Да, се одеднаш кај се вака, вака, коска. И членовите и раководството. Го уништи обштеството. Се стана нормално да кажеш дека на протичеткаме на тоа курва, со кого станцо е узградано, ова и прајле, тоа и прајле. Зашо па на телевизија го збори заев, зашо ти да не го збориш? Стана нормално. Не беше така. Од тоа не може да се испераме. Не знам кој крадал. Крадат у цел свет. Ама у цел свет нема нигде вако случај како ова. Да дое човек селјанче од како се ка Муртино, и својот селјачки менталитет, не селски, селјачки, неискомплексиран човек со 39 кондури и со кожа сива, и кој веројатно никад девојка не фатил живот, ако брат му не му е наместил, да дојде тука да каже како у Македонија ќе се живее. Со што ти ќе им препорачаш? Што за 7 години заработи 12 милиона семено богатство? Со еднаш амнестиран... На омразената... Да, еднаш амнестиран, два пати под обвинение, еднаш под сомнение. Значи да, ја никад ова не сум го кажал за Бранко Црвенковски. Не сум се слагал, нема, не можам да кажам ваква квалификација. Не сум кажал дури ни за Бучко. Ваква квалификација. Не можеш да ја кажеш, не држи. Он дали крадел, дали не, ке каже суд. Не ми се свигала неговата политика, сум кажал 100 пати. Ама не можеш да кажеш дека ја труе државата, дека ја контаминира, дека воведува системи на вредности кои се животински, а не човечки. Тоа е опасноста од Заев. Иначе Заев утре ќе се оди.
Може буквално утре ќе се оди, ако реша странција. Ама тоа што го сте позади себе е ужас. За ова се одговорни другите, за овој колдицо позади. Ама ова е исто голема последица колку ова, знаеш? Добро, според тој твој нов закон, твој, сега што го цитираш, всушност не е твој, на Ван Хојте... Не е негов, на СДСМ, он само го промовира као свој. Ако сега е на сила тој закон, колку ќе го јадам за оваа емисија? Па немаш друга страна, може да те затворат. Немаш некој што ќе збори против мене, контра мене. Ама јас не сакам ти, ја не те викам како страна, тебе те викам како експерт. Не бе, ти си страна, мора да има две страни. Ама те викам како експерт кој го познава Скопје. Не у законот вика две страни. Па не може викнам Заев, он ја од Муртино, не го знае, овие не ги знае. Па ја ти викам, силувал таа у Неготино. Која е другата страна у случајот? Јас зијам изјава. Тој што не ја силува. Од жртвата. Да. Јас фаќам пред суд, што се деси девојче, трала тоа. Друга страна не. Адвокатот негов. Не е друга страна, застапник. Зашто и овој има адвокат. Така да другата страна на субјектот и објектот. Адвокатот си е на адвокат. Нема друга страна. Ја пак од почеток ќе отидам. Значи, ве гледам и вие одите бевте и кај Емил Дим, сегашниот премиер. Имам забелешка и до него дека, да кажеме, отидоа сите здруженија, не отидоа кои оние кои не се здружени. Ја не сум здружение. Дарко Јаневски не е здружен. Има луѓе кои не се здружени. По голем дел. Не се сите новинари. Значи и ние имаме нешто да кажеме. Не, не се Никола. Имаме ние нешто да кажеме. Добро, во ред. Меѓутоа, кој е право ти, значи трето лице на Латас? Значи кој е право било кој има да ја цени мојата кариера? Сем гледачот. Никој. И судија ако направиш кривично дело. Тоа е друго. Не, не, не. Збориме за телевизија. Никој. Кој има право да каже дали била добра, не? Тој што е газда, значи... тој што е газда зашто не инвестира у тебе, као фудбалер. Во ред е. И ќе ти каже, и гледач, најди си друга телевизија. Така е, и гледач, така. Никој друг. Во ред. Ама како тоа ти сега имаш некоја организација, не знам каква, и сега ти одеднаш си нешто стручњак што кажува кој како треба. Чекај бе па ти. Ама тоа кажуваш дење, чекај. Уминатиот систем само на лав жена му кажуваш, Јасминка. Кој че у живот немаше направено ништо телевизијски, кажува. Има еден таму што е у мем, Денје кажува што е говор на омраза, што е квалитетно новинарство, објективно не собе. Отиде овој, како се вика нашев од Брисел, го бркаше со цевка по ходници. Исти ов, тој што му кажуваше што е новинарство. Тоа е банда собрана да работи без пари. Јас сум градал 30 години. Сум се снаоѓал. Вамо, тамо, спорт, морт, олимпијади, светски првенства, интервјуа. Патеписи. Ти беше, забораш ти дека беше уредник у А1? Бев. Значи ти го забораш тоа? Да, јас бев уредник у А1, кога А1, кога А1 го водеа Пепи Чемеригич и Алјоше Руси. Значи ти си бил уредник у А1. У моментот кога после година и пол се појави Велија, до тогаш беше, не постоеше Велија. Да. Беше у магазинот, доле со чипс. Да. Овија водеа. Програмски и извршен директор. И Пешев тука беше. И Пешев, да. Меѓуто овие двајца. Кога се качи овој од чипс од горе, јас и отидов тогаш. Ма чека, дали твојата биографија пише уредник на еден две години? Пишува. Така. Прв новинар кој излегол од државна работа у Македонија, у историја на Македонија. Ај, тоа е личен избор. Уредник на еден е избор на тие што знаат. Така. И сега, што пишува? Што пишува биографијата на Петрица Рачини? Што пишува биографијата на Саша Ордановски? Му далеко соверите печатница. Мувал тука купил куќа од милион и пол евра изградил у Бардовци и живее после тоа средства за кои никој не му се познати. Од тоа живе. И од дипломатски пари, жената му работи од немачка амбасада, тие се клиентелата и вртат. На оној другиот у швајцарска амбасада и тоа вртат цел живот. Никад не работиле. Никад ништо не создале. Што ве рекол Дзинго 96 на избори ми текне, кокошарник не е изгради, он држава ќе гради. Тоа е суштината. Така. Затоа што Латас па не дозволуваме мајко му да без разлика кој разговор. Еве вие како ман договорите се било што не признавам јас. Ја лично. Сега може како тоа ти мене ќе ми нешто што сум јас правил 33 години, разбираш ти сега мене, знаеш ова чини тоа ќе ми кажеш, јас сум учел новинарство од Бардови, од Иван Антонов, од Никола Солдатов, од Бранка Станковска, читање, дикција, дишење. И сега дошол тој со металната шипка што ќе отепа Боба Нонковиќ по ходници, да, тој да кажува која е телевизија, која не е телевизија. Да. Па тоа
Тоа е слабо. Види, ја не сум бил здравкоен договор, не сум член ни на СДСМ ни на ВМРО, никаде не сум бил член ни на, но мораш да го прифатиш тоа што тие две партии го потпишале. Тоа е ипак некако. Значи, иако не се стагам ден денска, мислам дека рамковен договор е потпишување на капитулација на Македонија. Точно е тоа. И условите кои произлегле од него. Но мене ми е битно да се создаде свест, резистенција, отпор внатре во граѓанот, независно од мене, независно од тебе, независно од СДСМ, независно од ВМРО, да има остра црта кај се загрозува неговиот личен интерес. Да го постави прашањето што имам ја од ова. Ако не се најде себе у нечија понуда приказка, немој да те навлекуе затоа што си албанец или македонец, затоа што си цел живот у СДСМ или не си, затоа што имаш книжка или немаш. Не се наоѓаме, брат, у твојата приказна и чао, идните избори, ако си болик, гласам, па за тебе. Истото тоа. Кога пак ти викаме, ја шетам од работа по улица или днеска, ја гледам, знам колку тоа скупо, знам колку тоа мачно. Господ не може да ме увери дека сада сам кај да е боли градоначелник. Ма не сада сам, не заеве, 100 заеве не можам убедат. Зашто идам и го гледам, по своја нозе го газам, тоа што се уплатил као данок. 20 години беа на власт. Има буџет исто како сега. Па не изградија ништо. Значи, или ја го гледам собра, мојот или интерес. Или го собра, па го украдо. Го украдо, сигурно, значи ги нема парите. Значи, ја го гледам мојот интерес, не интересот на ВМРО. Случајно, во одредени периоди од живот, интереси се совпаѓаат. Кога он дава, ја користам како граѓанин. Ама ние сме гласачи, ние ќе гласаме за партија која најблиско е до тоа што е мојот интерес. Така е, ма лично ја бирам, така? Така е. Имам мало дете, ме интересира градинка, болница. Да. И се што следи на човек со мало дете. И ми се допаѓа што има бесплатно автобус, бесплатно. Пе чекај, мајка ми умре две пензии, Бранко ги дужи сада само ден денеска, не ни ги дадо. Па две пензии ми се дужни од сада само. Од мајка ми умре жената без две пензии. Татко ми умре без акциите од комуна. И се како ти од мене очекуваш што треба плюкнам по на мајка ми и татко ми гробот и да речам вие ако ги направивте овие работи што ги направивте за овие 20 луѓе, ама затоа што ти си ми симпатичен, вака ми личиш, јас сум сега за тебе. Никад. У животу никад. Фрчковски дома ми влегуеше, заедно со како се вика, после него што беше професоров, што играше шах по цел ден, као министр за внатрешни. Чокре. Чокревски. Значи, Чокре дома ми влезе, ми украдува пасошот. Украде пасош, идам ја за нова година со Дзинго у Грчка, на границата застануе градичар грчки, и ти викаме, дечко, ти си унутра. Како би унутра нов пасош добил? А веќе си влезен. Некој е влегол. Да, веќе си влезен у Грција. Да. Само не знаеш. Да, и благодарејќи на молење, убедување, 400 марки платив казна за да влезам. Ама вика на твој ризик, да не ти се деси у хотел да спиеш кај што он спиела не платил. Што е најмање, вика, проблем што може да ти се деси. Остал пасош, спиел, си отишол. Доаѓаш ти, фино плати. И мора да платиш и тоа. Да. Со сето тоа, и моите родители се во овој Аушвиц. И ја во врска према нив. Може би некој копил од 20 години, 20 години не е копил, некој момак од 20 години, некој девојка од 25, не е значи од нивните родители. И не им е битно зошто се таму кај што се, и зошто зградата не чини, и зошто тие се болни и немат пари да се лечат, еве им ги одговорите. Мене ми е битно. И заради тоа, додека било кој од СДСМ е на власт, од времето кога ова се дешавало, ја, мој глас на нив не дам, и сег дека што можам, ќе убедувам и други да не гласат за нив. Тоа е обврска према себе и према моите родители. Доколку не те забрани новиот закон за медиуме? Абе, ќе отворам сајт, ќе отворам 10 сајти, ќе плюкам, ќе викам, ќе вриштам по нив, и па истиот ефект ќе го ја. И шо ќе го направи? Второ и да го затвори, сега имаш ти кабелски телевизии. Не можеме затвори до кабелска телевизија, ќе митам на кабелска телевизија, без не ти треба никаква посебна концесија. Па јас еве со Мирка направив две емисии кои се викаа Ноктурно. Значи, не емисии, него дома со цигара, мисли, разговаравме. Обично да кажеме на YouTube ги ставам и на YouTube обично да кажеме добро гледана емисија. Кај мене нема лажњаци, тоа има се плаќаат кликови, ова, она, разни уругвајски, аргентински шеми, кај мене нема. Зошто? Затоа што сам сакам да видам колку ми е гледано. Значи, си правам people meter собствен. И обично добро гледана емисија 10, 12, 15 000. Со Мирка емисијата, у првите 20 сата ја гледа 20 000 луѓе. Тоа е веќе мала телевизија. И до сега имаат гледано 35 000 луѓе. Тоа е мала телевизија.
Али да ти кажам нешто за споредба, за нешто. Јас не можам да се тркам тука, нису канал 5. Ама чекај, ќе направи секој ден емисија. Ти збори за една. А ако ја затерам ја секој ден по 10-15 000, ти по 10-15 000, но и по... А пази, тогаш ќе бидеме огорчени и многу мотивирани. Да, да. Тогаш ќе биде unlimited. И мој што сакаш да кажеш. Да. Кланица unlimited ќе биде. Така. Тука не ме сопира Господ, не зајав, не приватни работи, втората све. Втората емисија со Мирка, значи првата 35, втората 20 000. Емисијата што ја правев за Евана, 20 000. Значи тоа нема играчка. Таа беше добра. А тоа нема играчка, да. Белаки. Па се видоа сите. Радмила Шегеринска, татко и мајка. Билемко, ја правам... Има ли некаде кај што не се? Ја исто пишувам текстови у вечер и на Медија МК, и скачуваат на Вести МК. Прочесна читаност им е 90 000. Со сите обзири, бидејќи сум уредник на Сител, па морам да пазам. Кога не би бил уредник на Сител, плюс тоа е изгонет по нечија казна, огорчен. Тоа ќе биде шоу. Да. Тоа ќе биде шоу. И се пази, ја го гледав тоа интервјуто твоето на Мирка, кај Мирка. Мислам дека беше дома. Да, дома. Не, да. Мирка пуши цигари. Така. Срамота на што личи тоа, мисля. Не се исчешла. Не, пушела цигари, кај не се дома. Да, да, да. Ние го видовме Зоран Заев. На снимката кај шо бара 200 000 евра, мито, од Струмичанец. Усред канцеларија на градоначелник. Ништо. Да, ништо. Тоа не е само. Да, тоа не е било срамота. А јас го постирав Борјан со се целата негова екипа славеа нешто у кафана тука на Зајчев Рид, кај што е ова со цигара, ова усред кафана унутра, разбира, значи него му е дозволено. Многу работи на Борјан му се дозволени што тебе и мене не нес. Али за Мирка не смее да пуши. Ни дома. Дома. Ни дома, да. Дома за Борјан. Али Заев може како градоначалник да пуши у канцеларија. На градоначалникот на Стромица. И плюс да бара 200 000 евра, тоа така. Отец, да не те задржувам више, ти благодарам. Крајно те молам една да ти искористам, нели? Една прогноза. Избори ќе има, ќе нема. Кој ќе тепа како? Значи, кој ќе тепа, ја тоа ти го кажам што сме зборале со некој дипломативе. Значи, и уидниве две години минимум зборам. Дури да се смени нешто СДСМ. Али со Заев сигурен сум, најмалце две години, разликата ќе биде од 20 претендника веројатно повеќе. Било кога да се изборите. Лошо е одлажувањето, бидејќи се одржуваат тензии, се одржува еден животински животна комуникација и се изголемуваат конфликтите во општеството. Само џабе одлагаме и ризикуваме. Мислам дека се поголеми шансите за 24-ти и дека алтернатива на 24-ти да се бидат редовни. Тоа што ќе им дое време. Па тоа ќе загубат, не знам колку. А ако не се појават избори? Тоа е проблем. А? А ако не се појават на избори? На редовни може, не може да се појават. Не, на 24-те ако не се појават. Не, мислам дека ВМРО нема уште да сака да направи победа од тој тип. Ако мора, тоа е друго. Али пошто не знаат дека сигурно победуваат, не гледам зошто би сакале да... Да прават инцидент од да. Не, не е тоа инцидент, ништо не може да направи сада само. Да остане така, умагло, дека се истика обракот. А станците зашто... до 20-ти, што рекоа се, ќе кажат? До 19-ти ќе се произнеде. И? Ако рече да, може да се одржи, кај ќе бега вам СДСМ? Нивни проблема, ја не сум од СДСМ. Не, како процент. Не сум размишлял СДСМ. Види, пак ти кажа, не можеш да размишлял за нешто што е мртво, као политичка понуда. Значи, што да размишлял, таму ништо не се дешава. Таму прво нема партија, Заев сам себе се бира у партијата, го сменили статутот. Значи, партија нема, движење нема, луѓе нема, изјави нема. Шилегов шат пат кога ќе искочи од бифето од собрание, ќе даја некој изјава порано, ама се излене не искача више таму. Нема движење, нема. Значи, немаш понуда. Ево го, вчера го слушав на канал 77 Тачи, поише понуда и политичко знаење има него цел се да само година дена уназад. Па види сега овие, како се вика, Емилијан и Шема и ова и Макрадулини се чинат како политички гиганти во однос. Па они се. Ја, нешто викам, да сада само победеше Зоки Јовановски на минатиот конгрес. Добро, тоа е сагласно. Да тепаш. Значи, тоа е да се договорија со Игор Шема да му биде потпредседател, да биде ту тим. Да останеше Наташа Сава, да останеше Гордан Георгиев и една група луѓе директори што има, значи оперативци треба, луѓе од економија што се разбира. Менаџери. Ке беше битка помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ реална. Ке беа у рамки на 10 пратеник. Може ке тепаше ВМРО, ке тепаше 6, 8, 9. Ке има соговорници, ке имаше тука легална битка. А ние како граѓани ке бевме заштитени од трујења, од бомби, од кој кого, зошто у кревет. Ама овие луѓе што ги спомна се сите избегаа. Ма не ке да работат.
Што да работиш? Неќе бидат контаминирани, односно неќе да бидат обвинувани. Партија не влегуваат. Неќе да бидат обвинувани бидејќи така дека си и ти дел. Знаат дека овој ќе падне. Знаат дека секој што е се што е со него влече хипотека на себе. Зошто они во нивната биографија да пишат дека биле дел од тој тим? Зошто? Тоа сите што ги збориш ти се градски деца од фини фамилија. Сите до еден. Со Јовановски го знаеме татко, он беше со Дзинго пријател, го знаеме него со жена ми е школски другар. Човекот си е на место. Дали ти се свиѓа или не, тоа е твој проблем. Но не можеш да го плюкаш, не можеш да речеш ваков е таков. Да, бе, не само Гордан, морда, сите тоа така е, реално така е. Да збори. Ама сега, знаеш, сега личат на... Ние, има тешка битка со нив, борба, ова, пишување, критикување, сега си вика... Знаеш како кога го избркаат Дзинго од председател на фудбалска федерација и после дојде овој оно едно другова и почнаа да викаат Дзинго врати се на стадион. Имаше еднашка да ја бев тука. Една група кога дојде овој Прилеп ми се чини и дојде оној со брадата како се како што беше од ВМРО. Ламбе дојде допред. Ламби, али му беше патрон, ментор му беше оној од ВМРО со брадата како се викаше беше во време у ВМРО у врвот у партијата. Он трчеше за него на терен. Добро, добро. И ние идеме тука на стадион гледаме фудбал, но време заглави во работата и почна да вика, да посебно од Вардар. Да, да, Дзинго врати се имаш. Да, посебно од Вардар. Тоа е најголемата сатисфакција шоу, за Дзинго. Е, сега викаат Бранко врати се, а он више е бивши. Сега викаат за оваа гарнитура која успеа да се сочува. Ако издржи до крај, браво. Затоа они избега. Ја мислам дека успеа да се тука покажа политичка мудрост, интелигенција. Да, да. Да не бидат контаминирани, да не бидат дел, да рече и ти беше не, не собери. Така е, така е, така е, така е. Во најмала рака може да се вади дека не бил. Ти ќе ги обвиниш зошто ти не презема нешто, зошто не се активираше. Меѓутоа, секако не бил дел, тоа не застана. Види, ќе доаѓаат боли денови, тоа сум сигурен. Тоа сум сигурен, доаѓаат боли денови во секоја смисла. Таа контаминација, тие глупости ги преживеавме, удривме од дното на тоа социјално проституирање кое Заев го форсира и во политика и во приватен живот. На тоа животинско царство кој искача од Бихачка и сака да го напре джунгла целиот овој простор, го дел допревме дното, полека излегуваме. Другачи се муабетите низ град, другачи е перцепцијата, другачи е све. Зајав се на трепавици да дуби, он никому тоа не значи. Он е бивш. Само треба некој да му соопшти. Ако може, на англиски јазик со дипломатски подпис. Латас, ти благодарам за учеството. Ти благодарам што дое, ти посакувам и понатаму да имаш голема гледаност и влијание кај твоите гледачи. Ти благодарам и ја тебе, таман е време и гледачи од одмора. Тоа беше Драган Павловиќ Латас во мојата емисија за екологија, која всушност била според Латас, а и според мене, ме убеди, ем економска, ем политичка всушност, а не само еколошка. Ви благодарам уште еднаш, Драган Павловиќ Латас, Миленко Редоковски, во оваа вечер. Гледајте ме и следниот петок, тогаш ќе биде гостин Бобан Нонковиќ. Пријатно и со здравје.